Здружението на пензионери на Кочани годинава со повеќе активности се вклучува во одбележувањето на Петровден, празникот на градот. По тој повод на 11 јули во летната бавча на ресторанот Аледар ќе се одржи традиционалната другарска пензионерска средба, на која се покануваат да учествуваат пензионерите од Општинското здружение и ограноците од соседните општини Зрновци и Чешиново Облешево. На забавата во музичкиот дел се задолжени членовите на групата Маестро Бенд од Кочани, а менито за другарската вечер чини 200 денари. Здружението на пензионери на истата вечер ќе ги прогласи најдобрите кулинарски специјалитети, изработки и дегустација на благи работи и сукани јадења, зелник и баница. Најдобрите специјалитети во двете категории ќе добијат парична награда за прво, второ и трето освоено место на вечерта. Наредниот ден, 12 јули, Петровден, Кочанското пензионерско здружение ќе биде домаќин на пензионерите спортисти од Здружението на пензионери од Центарот Скопје, каде ќе се одржи двомеч во стрелаштво и шах, средба која ќе биде тренинг натпревар пред одржувањето на Републичката спортска олимпијада, која ќе се одржи во Кочани на 2 септември на градскиот стадион Никола Мантов.